За христијаните кои се водат според грегоријанскиот календар, од утре започнуваат божикните празници. Најмасовно во регионот, овие денови ги одбележуваат околу 300 католични семејства, кои утре вечер ќе ја постават Бадниковата трпеза. Тој ден е посебен ден за нас христијаните, бидејќи празникот Божик ни го носи светлото на правдата, ни го носи Исус Христос, кој ќе се роди во таа витлеемска колиба. Денес нашите очи посебно се насочени кон Божик, кон таа витлеемска пештера, кон Витлеем, бидејќи Христовото раѓање го славиме по 2020 пат. Од петок до недела во храмот Свето Благовештение во Штип ќе има и божикни мисии. А исто така и другите денови во петок, сабота и недела, света божикна литургија ќе биде во 10 часот. На сите верници кои Божик го слават според грегоријанскиот календар, им посакувам радосни, весели, благословени божикни и новогодишни празници.